Дали од дуи да тргне подривањето на стабилноста на оваа влада? Тука и таму се слушаат информации за тоа дека внатрешната поделба во партијата не е смирена и дека, да речеме, Изет Меджити и некои други пратеници би можеле дури да иницираат и интерпелација, па и конкретно за вас, па и за Артан Груби во собранието. Видете, вие сте новинар кој што долго време ги следи состојбите внатре, па и во ДУИ. И еве, јас можам да ве прашам вас дали ова ви изгледа различно од било кои други превирања во ДУИ во последните 20 години. ДУИ е жива партија. ДУИ е една од редките партии каде што има гласни дебати, конфронтации. Така ние ја гледаме политиката. И така Ахмети го стимулира процесот, бидејќи смета дека на тој начин се канализира најдобро енергијата. На така се доаѓа до подобрите идеи. Ова е нормален начин на однесување. Може на другите партии, на луѓето кои што се научени на некој вид на поинакво однесување, им изгледа невообичаено. Ова во ДУИ е нормално. ДУИ така функционира. Секој состанок во ДУИ е гласна дебата за многу прашања. Но ние така преферираме да биде. Затоа што сметаме дека така и затоа успева оваа партија. Дали ова затоа битка, што заживува битката и, за прва меѓувладина конференција во декември е битка практично и лично за вас, за вашата политичка. Видете, мене ми е многу важно и лично затоа што навистина се вложив во овој период на темата. Мислам дека се вложив најголемиот дел од мојата животна енергија, не само политичка, ја посветив... Не, поместно биде на Меджити, на Беджети, на Муса Джафери да велат, еве го, Бујар не ја донесе првата меѓувладина. Предноста на ДУИ е што таа дебата секој завршува во ДУИ. До сега таа дебата секој завршува. Има тука и таму некој Facebook пост во кој што завршува како ќе се алудира на како процес на завршува, како процес завршува во ДУИ, така ќе мислам дека ќе заврши и овој пат во ДУИ.